Електричното доставно возило Kia PV5 ја стартуваше својата европска кариера со Гинисов рекорд. Потполно натоварено помина повеќе од 693 километри. Резултатот е поимпресивен ако се знае дека фабрички декларираната автономија изнесува 415 километри. Рекордното возење беше изведено во околината на Франкфурт на комбинирани градски и приградски патишта со товар тежок 665 килограми. За вкупно 22 и пол часа, двајцата возачи направија 12 круга по рутата долга малку над 58 километри, која вклучуваше семафори, кружни текови и висинска разлика од 370 метри. Возилото беше целосно сериско, опремено со поголемиот пакет батерии. Со тоа се докажа дека електричните доставни возила веќе можат да им конкурираат на оние со дизел мотори.